3 јануари 2018 година. И во вчерашната метео објава на Метео Велес се најави дека во среда кон четврток ќе има нестабилно време. Врнежи на повисоките места, микс снег, дожд на 500, 600, 700 метри надморска височина, но снег можно и на пониските места во југозападните, западните и во централните делови од Република Македонија. Значи, снежни врнежи се можни и на ниските места. Сепак тоа ќе биде краток период, некаде до предпладневните часови во четврток. А потоа следи стабилно време. Петок, сабота, недела, понеделник и вторник стабилно време. Температури над 16, 17 степени. Вистинска пролет во зимо. Ете толку од Метео Велес.